Поранешниот подпредседател на САД, Џо Бајден, се надева дека ќе го одржи неговото водство во демократската трка за председател. Навистина верувам дека создадовме момент и движење поддржани од базата на Демократската партија. Ова движење ќе го победи Доналд Трамп, ќе ја врати душата на нацијата. Бајден доби јавна поддршка од уште двајца поранешни ривали, сенаторите од Њу-Џерси и Калифорнија, Кори Букер и Камала Харис. Сандерс пак за време на кампањата во Мичиген ја истакна поддршката од лидерот за граѓански права Джеси Джексон. So brothers and sisters, let us go forward. Браки и сестри, ајде да победиме, да освоиме демократската номинација, да го поразиме Трамп, да ја трансформираме државата. Пресвртницата во кампањата на Бајден на изборите минатата недела го привлече вниманието на председателот Доналд Трамп. Очекував дека ќе бидам во трка против Сандерс, но мислам дека ќе му биде тешко да се поврати. Бајден тогаш освои 10 од изборите во 14 сојузни држави, со што целосно ја промени демократската трка, изјави аналитичарот Лери Сабато. Бајден успеа да ги изненади сите, победувајќи со голема разлика на примарните избори во многу држави. Неговиот успех беше причина поранешниот градоначалник на Њујорк Майк Блумберг и сенаторката од Масачусетс Елизабет Ворен да излезат од трката. Најголема шанса за Сандерс да се поврати се денешните примарни избори во Мичиген, Айдахо, Мисисипи, Мисури и во Вашингтон, како и на демократскиот кокус во Северна Дакота.